Штипјани во моментов со водата се однесуваат како многумина со парите. Трошат повеќе отколку што имаат. Јавното претпријатие Исар може да обезбеди константно максимални 250 литри во секунда, а се трошат неверојатни 420. Простата математика вели дека минусот е голем. 420 литри во секунда била најгорната граница, а влезот е некаде 210, 220. Што значи дека уште еднаш апелирам до сите жители на град Штип и на околните населби да водат сметка околу тие тревници, околу вадењето на бавчите, користењето на вода за непродуктивни цели, туку да се користи водата во овие сушни времиња, да се користи за пиење, за лична хигиена. Сепак, проблемите на Штип се повторуваат и во другите општини од регионот, што значи дека несовесноста е широко распространета. Имавме еден случај минатата недела, каде што забележавме на една улица од 30 куќи, правивме така една обиколка низ градот, од 30 куќи, 18 куќи си ги переа сопствените возила во дворовите. Значи, водата оди, како да кажам, беспотребно се троши во летните периоди, додека некои куќи занемуваат вода или си се намалува притисокот, другите се разледуваат со иста. Решението е едно, односно граѓаните дефинитивно да сватат дека, правејќи многу добро за себе, прават многу лошо на други. Бидејќи до сега апелите не помогнаа, па прашањето е што ќе превземат јавните претпријатија. А доколку се продолжи со тоа енормно трошење на водата, ќе дојдеме во ситуација не да правиме рестрикција, туку само по себе ќе се нема вода. Да се воздржат од такви активности, за да не дојдеме до сакани намалување на притисок во самата мрежа, да не ни опаѓа притисокот, а со тоа и некои делови од градот да не се соочат со проблем на недостиг на вода.